Лидерот на Граѓанско-демократската унија Петар Колев на пресконференција ги пофали Исер и општината. Депонија кај Славејко Арсов во Штип повеќе нема. Пред се сакам да ја изразам мојата лична благодарност до локалната самоуправа и до јавното претпријатие Исер за тоа што експресно и брзо реагирале за посочениот проблем од страна на колегите од Граѓанско-демократската унија, а и како човек кој што живеел и растел дел од својот живот тука во населбата Баби и сум завршил основно образование во училиштето Славејко Арсов, овој проблем до голема степен го прифатив и како личен предизвик. Затоа од лично име и од името на Граѓанско-демократската унија се заблагодарувам на институциите за активноста и брзото решавање на проблемот. Од друга страна, сакам да ги мотивирам граѓаните да бидат поактивни во тоа да ги посочуваат проблемите во општината и во местата каде што живеат, да се обраќаат кон колегите од Граѓанско-демократската унија и заедно, без непотребни политички суети, без непотребни одлагања, да ги решаваме проблемите во нашиот роден град. Тоа е всушност и целта на политиката. Една политичка партија која што е во опозиција да биде конкретна, да биде активна, со тоа што ќе ги коригира грешките на власта, а тоа на крајот ќе создаде подобар квалитет за живот на нашите сограѓани.